Зајакнување на стратешките односи помеѓу Македонија и Обединетото кралство, конкретни придобивки, зголемена трговија, побрз економски раст и нови инфраструктурни проекти. Министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски и британскиот секретар за надворешни работи Дейвид Лами во Лондон ја потпишаа декларацијата за стратешко партнерство меѓу двете земји. Шефот на македонската дипломатија е дециден дека со ова се отвора ново поглавје во билатералните односи, а ќе се продлабочи соработката во безбедноста и одбраната во рамките на НАТО алијансата. Многу теми се опфатени со овој документ. Тој е стратешки документ за нашата држава, кој што ја става во ситуација да има едно многу посебен и специфичен однос со Обединетото кралство, земја која што има не само историско, туку и активно политичко влијание и во регионот, но и во Европа и во светот. Со министерот Лами дискутиравме за многу теми кои што се од заедничко значење, вклучително и стабилноста на Западниот Балкан. Тој најави наскоро и посета на нашата држава на почетокот на периодот на есента. Парите од овој стратешки договор ќе бидат наменети за проекти во транспортот, здравството, образованието, енергетиката, технологијата, заштитата на животната средина. Приоритет ќе биде изградбата на брзата пруга на Коридор 10 и нови болници во Кичево, Тетово и Штип. Меѓувладиниот договор пак со што земјава доби пристап до 5 милијарди фунти за финансирање капитални проекти, го потпишаа вицепремиерот и министер за транспорт Александар Николовски и британскиот министер за економија и извоз Герет Томас во мај. Договорот за стратешко партнерство меѓу двете земји, кој се оценува како историски, е резултат на повеќемесечни интензивни преговори меѓу дипломатски и експертски тимови од двете страни и претставува потврда за конкретна и долгорочна определба за зајакнување на билатералните врски и економската соработка со Обединетото кралство.